Студентите од Филмската академија при Универзитетот Гоце Делчев ќе имаат својата премиерна проекција на своите први автобиографски филмови. Во мултимедијалниот центар ќе бидат прикажани првите 8 филмови кои беа подготвени од страна на првата генерација студенти на оваа Филмска академија. Дел од студентите говореа за своето прво режисерско искуство. Работевме јас како и сите други студенти, обично сите режисери, работевме на тема автобиографски краток филм, документарен филм. Овој семестар изработуваме документарен филм. Првиот семестар изработувавме автобиографски, вториот семестар ќе биде со социјална тема, карактер. Мојот филм се вика Догоре. Тоа е еден краток приказ на мојот живот. Зошто го избраве, да речеме, тој наслов, Догоре? Што сака филмот да каже? Филмот сака да каже дека сите сме имале падови, сите многу пати сум, како, нели, јас како многу други, сум се откажувал. Овој пат одам догоре, овој пат е тоа што од секој што сум го сакала да го направам, така да ќе видиме колку ќе биде догоре, се надам дека ќе биде. Па, фала Богу дека не е толку лесно како што изгледаше на прв поглед. Не, кога некој ќе ти каже како да, значи, тоа го правиш, ќе го направиш, ама ние дојдовме тотално неспремни. Немавме никаква замисла како би изгледало сето тоа, како би се подготвувало. Бевме на нула, но полека, мислам дека ги изучивме сите тие работи преку нашите филмови, преку самата подготовка на нашите филмови. Студентот Зоран Лазарев вели дека својот прв филм го правил со голема поддршка од страна на своите колеги на Филмската академија, секако професорите и асистентите од академијата. Па вака се представувам со автобиографскиот филм Љубов земи колку ти треба под наслов, обработува тематика од мојот живот, е посветено на љубовта, тимска работа со дел од студентите на академијата за филм. Сите студенти се во класата на професор доктор Антонио Митрикески. Студентот Ѓорги Лазов вели дека снимањето на филмовите го правеле со задоволство, иако се соочувале со одредени проблеми. Па, ова е всушност мој прв филм што сум го снимал и се вика Сон. Тоа е автобиографски филм, таква беше вежбата и мислам дека испадна добро во секој случај. Колку си задоволен, колку тоа е соодветно со она што си го замислувал, да речеме, затоа што вие сте прва година, предпоставувам дека сте имали некаква идеја како се снима филм. Документарен филм е прилично, да речеме, проблематичен жар може да биде. Колку ти беше тешко целото снимање и како се реализираше? Па, снимањето ми беше со задоволство. Снимав, ама имаше повеќе тешкоти што се случува на сетот и така натаму. Кој се ти помогна, да речеме, во целиот овој процес? Па, имав поддршка од професорот Митрикевски, како и од сите колеги и професори и асистенти. Овие студенти на Филмската академија се првата генерација и овој проект е прв нивни проект. Според нивните зборови, организацијата и студирањето на Филмската академија досега е задоволително. А ние како се уште нови, има некои мали работи кои треба да се средат, ама сепак сум презадоволна. Ова е нешто големо за Штип, за УГД, и би препорачала на сите да кои се заинтересирани да работат понатаму во филмот, да дојдат. Навистина има многу да се научи овде. Имаме прекрасни професори, асистентите исто, и тука се секогаш на располагање, така да многу сум задоволна, стварно. Па, прилично сум задоволен. Имаме добри професори и асистенти, така што и предавањето се супер. Премиерната проекција на филмовите ќе се одржи на 26 март во 19 часот во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев. Поканети се сите љубители на филмот да го проследат овој настан, а воедно студентите и наставниот кадар од Филмската академија најавија и нови филмови кои веќе се во подготовка.